Има две книги кои ги промовираме денес, инаку поред мислам дека ми е шеста книга. Станува збор денес ги промовирам прво книгата Меѓународно јавно право, што е класичен учебник по меѓународно јавно право за високо образование. Еве еден интересен момент е тоа што мислам дека станува збор за прв учебник по меѓународно јавно право што е објавен надвор од Скопје, не од независноста од 91 до сега, туку од 45 наомо, значи прв учебник по меѓународно јавно право објавен надвор од Скопје. А другата книга ги обработува, еве се погоди случајно актуелна тема во моментов, студија на случај на судир помеѓу мали држави со големи сили. И тука обработувам два случаеви исто од историски аспект, од аспект на меѓународни односи и така натаму, конкретно ги обработувам студиите на случај на судир на Србија со Австро-Унгарија, како и причините за Прва светска војна, а подосна во вториот случај го обработувам случајот на Чехословачка со нацистичка Германија или воведот во Втората светска војна. Здравје некогаш ако има мотивација, книгата е незавршена од овој аспект затоа што и после Втората светска војна сведоци сме дека се случија голем број на војни конфликти ширум светот, така да има уште материјал каде што би можел да се дообработува во иднина. Случајот интересен нели за Украина, имаме војна таму, голема сила напаѓа мала држава, да ни кажете, какви ќе бидат според вас тековите сега на меѓународен план, имајќи во предвид дека сите се повикуваат на тоа меѓународно право, меѓутоа еве Русија не го почитува? Точно, сведоци сме дека има инвазија врз Украина. Русија е голема сила по сите параметри. Малку е спорно во делот на Украина, дали е мала држава, не би рекол дека е мала држава, меѓутоа и кога анализирате теоретски, кога поставувате прашањето која држава можеме да ја сметаме за мала, се поставува прашањето мала спрема кој? Точно, Украина е мала спрема Русија, инаку е далеко од мала држава, станува збор за огромна територија, нели 2,5 пати на пример поголема од поранешна Југославија, со 40 милиони население, меѓутоа споредбено со Русија дефинитивно тука дека силите се видливо на едната страна. Е сега сите се повикуваат на меѓународно право, тоа е точно, сите се повикуваат на меѓународно право дури и кога го кршат. Кој год сакате случај, земете го во историјата, никој не тврдел дека тоа е, нели, под наводници кривата страна. Секој тврди дека е на исправната страна и дека оно што го прави согласно меѓународно право. Последниот случај со Украина пак не го потврдува тој пример. Немате вие една реченица кај што се користи зборот војна од руска страна. Секој зборува за интервенција. Зошто ако каже војна, веќе е потребна резолуција на Совет за безбедност и ќе биде де факто јасно дека е кршење на меѓународно право. Се додека го држат терминот на интервенција, пак не велам дека е тоа согласно меѓународно право, ама го користат како некој вид на оправдање. Ваш коментар да ми кажете во врска со Украина повторно, почнаа преговорите, сметате ли дека ќе превладеа здравиот разум или пак ова е почеток на некоја трета светска војна? Нели комплексно е прашањето, не мислам лично дека може да дојде до трета светска војна, барем не сега во оваа конкретна ситуација. Преговорите се започнати. Мислам дека и целата инвазија на Украина беше со некаква цел од руска страна, а таа цел е да има подобра преговарачка позиција на крајот на денот. Идејата на Русија е за Украина како некој вид на тампон зона меѓу истокот и западот, или за можеби еден нов Берлин, за можеби еден нов Киевски ѕид, како што имаше Берлински ѕид, и мислам дека она граница што имавме во студената војна во Германија, на две Германии, на источна и западна, може да го видиме тоа сценарио и во Украина денес, на источна и западна Украина. Се надевам дека нема да дојде до тоа. Не мислам дека ќе дојде до трета светска војна заради еден единствен факт. Немате една изјава од еден западен политичар, вклучително и Америка, Соединетите американски држави како носечка сила, кај што вела дека би пратили еден единствен војник во украинската криза. Цело време зборуваат за помош, економска помош, дури и војна помош и така натаму, меѓутоа немате ниту една изјава кај што они рекле ќе пратиме ние наша војска таму. Цело време се изјавите ќе браниме и последната педа од НАТО држави, членките држави на НАТО. Украина не е членка на НАТО. Така да приказната тука до некаде Украина е оставена сама да се справува со Русија. Не е до крај точно сето тоа, затоа што има помош од Западот и финансиски војна, меѓутоа ќе биде сама на фронтот поставена. Не било ли нешто тоа или во меѓународното право што Русија не објави војна официјално на Украина и го смета целата оваа ситуација некако војна, туку како што кажете интервенција, ќе менува ли натаму нели во ќе менува, веќе е сменето од овој аспект. Не, ова не е во согласност со меѓународно право, ама на крајот на денот Путин не измисли ништо ново. Само го копираше моделот на НАТО бомбардирањето во Југославија, каде што истата терминологија се користеше, интервенција, дури имаше и хуманитарна интервенција, че практично бомбардираа држава заради хуманитарни побуди. Истото оправдување го наоѓаат сега и руската страна, кај што вика нели не е ова војна за освојување територии, тука едноставно ги заштитуваме нели како викаат нашите русите во Украина кои се загрозени и така натаму. Тоа беше преседан што се случи 99-та година со Косово. Ова е пак преседан и веќе неколку преседани создаваат правил. Значи утре може да се повика и трета држава на истото, што ни кажува дека меѓународното право сериозно е загрозено, Обединети нации не функционираат, што е многу лоша ситуација. Затоа што според меѓународно право гарант на мирот во светот се Обединети нации и Совет за безбедност. Ако тие не функционираат, веќе се отвара патот за анархија во меѓународните односи, што на секој му е јасно дека е една лоша ситуација.